Започна продажбата на свежо цвеќе на градскиот пазар во Штип. Сега одгледувачите своите ги нудат на купувачите. Васе од Штип е еден од оние кои заедно со сопругата одгледува цвеќе веќе 20 години. Вели дека благодарение на идејата на сопругата стигнал до ова каде е сега. 20 години. Ние си ги произведуваме, наше производство е и јас си ги продавам. Идејата ми дојде да не седам само така џабе. На жена ми текна и пробавме прво во Радање. Видеме дека една символична сума се ваде, почнаме малку, повеќаме повише, па повише, повише и сега работиме, ама ќе видиме како е. Ако биде годината како што треба, да не ги погрешиме. Сега, кога е на почеток на сезоната, изборот не е многу голем, но Васе вели дека за околу еден месец пазарот ќе биде полн со различни видови на свежо цвеќе. Па имам некаде околу, се моментално се пет-шест врсти, а у текот на сезоната, кога ќе дојде од март месец, крајот на март, април, имаме околу 28 врсти на цвеќење. Што се однесува до заработката, Васе не е презадоволен, но затоа цените за граѓаните се прифатливи. А заработката е многу слаба. Па сега моментално се таа примулата 1,40 или 3 за стотка. Цикламите се по 200 динара, а карамфила имам 150 динара и малофа сардела 150 динари. Денес Васе на градскиот пазар излегува прв пат сезонава. Не е многу задоволен, но се надева дека сезоната која следи ќе биде добра. Али како што е пазарот сега моментално за денеска зборуваме, многу слабо. А имаме поголемо производство, па ќе видиме натака. Како што Господ, никој не е. За оваа сезона Васе најавува и нешто ексклузивно и вели дека ќе биде единствен во Македонија кој ќе го има овој вид. Љубичици имам, нешто новитет ќе биде тука у Штип. Ако успееме да ги задржиме, ќе биде добро. Сепак, љубителите на свежо цвеќе добро знаат кое, како и кога треба да се засади, а за оние што сакаат да научат, Васе е секогаш спремен да понуди совет.